Добро вечер. Јас сум Васо Кефтов, овој ми сета во Центар на Алсатем телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината, а вечерва на тема или на тапет е вистината за Рачинево или то петто и последно продолжение на нашиот документарен серијал Како се раѓаше македонската држава. За почеток, секоја се плетале многу приказни околу Рачиново, тоа дека тамо биле разни шверцарски дувла или центри за трговија со цигари, трговија со дрога, меѓутоа за 2001 година во Рачиново всушност се водат клучните битки или се водат тие клучни преговори кои го определуваат текот на војната 2001 година. Изгуби или победи Македонија во Рачиново во 2001? Зошто дојде до пресврт и запирање на нападите во селото? Имаше ли странска помош на страната на бунтовниците, кои го зазедоа селото кон средината на јуни? Не само овие, туку и уште многу други прашања чека да бидат одговорени, за да се дознае вистината за случувањето од ова село за време на војниот конфликт. Но пред да преминеме на тие, би кажала неколку драматични денови, кои го донесоа пресвртот во конфликтот во 2001, еве неколку факти што Рачиново го ставија во негативен контекст. А Рачиново е едно од скопските предградија, за кое секогаш се поврзувале најразлични приказни. Токму тука паѓа првата албанска жртва во акцијата за уривање на зидовите на албанските куќи кон почетокот на 90-тите години. Самиот настан беше несечен случај и беше искористен за други цели. А беше нормално неразумно предизвикан воопшто од такви активности. А тоа е случајот со смртта на еден албанец во Рачиново, кога се рушеа зидовите, затоа што таква беше одредбата на секретаријатот за урбанизам или еден владен сектор, каде што не се респектираше фактот дека е сепак поважен човечки живот од еден зид. За селото секогаш важеле приказните дека тоа е главниот центар за шверц со дрога и цигари, дека е главното дистрибуциону упориште на Данчо Шутурков и дека тука цутат фабрики за производство на нелегални цигари. На митските приказни влијаја информациите за слабата контрола на полицијата или пак за отсутството на какво и да е владење на законот во Рачиново. Како и да е, Рачиново зад себе имаше голем багаж, преполн со илегална трговија од секаков вид. Секој педа земја или секој простор кој што држи Рачиново, веќе е претресен од полицијата. И не може да ги најде тие фабрики за дрога, тие фабрики за цигари, кој што веќе нонстоп беше објавено дека е во Рачиново, има такви фабрики, има такви криминал, и не може да најде така, затоа што не постоја. Ноќта меѓу 10 и 11 јануари 2000 година, на влезото до Рачиново, се убиени тројца македонски полицајци. Неколку дена полицијата го претресуваше речиси секој жител на ова село. Во потрага по сторителите, припадници на МВР брутално претепа еден жител на селото, осомничен за настанот, кој подоцна почина. Се уште се непознати оние што го извршија тој чин и пукаа во полицајците, иако имаше и судење со 9 обвинети. Процесот се уште се наоѓа во судските лавиринти, без финална завршница. Со убиството на полицајците беа доведени во прашање релаксираните меѓуетнички односи, зад кои застана тогашната коалиција на власт. Подоцна тој брутален настан, како што беше оценет во македонските медиуми, се посочуваше и како почеток на она што следуваше една година подоцна, за време на кризата во 2001 година. Но дури и денеска, нема дециден одговор каде е вистината и дали стануваше збор за криминален или за чин со политичка позадина. Инаку, вие се хелате веројатно на познатиот случај на убиство на тројца полицајци на влезот во скопското село Рачиново. Тоа е 11 јануари 2000 година. Во тој период и период, доста период и потоа, никој не ја преземаше одговорност. Македонија немаше воопшто традиција на преземање одговорност во такви случаи. Беа убиени три полицајци во влезот во село. И мислам дека и ден денеска јас имам печаток дека тоа беше монтирано само за да дојде до тоа што не може тогаш во 2000 година го направи во 2001 година. Три битни моменти треба да се анализираат за да се објаснат јунските настани во Рачиново 2001.
Некаде на почетокот од мај 2001 беше отворен така наречениот Кумановско-Липковски фронт, кој се наоѓа во непосредна близина на село Рачиново. Отворањето на Кумановско-Липковскиот фронт се случи речиси неочекувано, нешто повеќе од еден месец по заземањето на Тетовското кале. Безбедносните сили на Македонија се разместуваа во Кумановско-Липковскиот регион, особено во селата со доминантно македонско население. Офанзивата во Куманово не ја потпише председателот Трајковски, туку ја потпише господинот Тандов во функција на председател на собрание. И издадов наредба и потпишав кај 10 садот. Базите им беа Липково, беа Отле, родното место на тогашниот партенер Хисни Шаќири, па командант на УЧК. Јас цело време јас бев во Липковскиот регион. Осем тие 7 дена што бев во Призрен. Силите на терористите беа обколени од повеќе страни. Скопска, Црна Гора ја држевме на повеќе пунктови. Од Кумановската страна имаше јасна повлечена линија и тие сили нивни беа постојано бомбардирани и напаѓани. И голем успех постигна единиците, скоро влегоа во селата. Само во 113 бригада, вака имаме жртви негде 57 само припадници на УЧК со униформа. И имаме и цивили. Имаме и цивили. Таа бројка кај нас се движи до 70 само во Липковскиот регион. Некаде околу 12-12.5 сато доаѓа премиерот на командно место во Куманово. Дословце ми вели. Не бев јас сам таму. Панде, мора да прекиниме. Може би не се стави многу голем акцент на тие места, меѓутоа што се однесува на бомбардирање и на мавање со артилериско оружје, мислам дека многу тие терористи ги си го памтат до ден денеска. Имаше една шифра до 2400. Борци само во нашиот крај. Не поминаа 10 минути се јави тогашниот врховен командант и со овие зборови ми вели. Ја мора да го цитирам. Генерале, што работите вие тоа таму? Ја знајки што очекувам, викам, господине председател, бал играм. Во тој регион имаше 15.600 цивили. И затоа настана и криза, хуманитарна криза. Немој да се зафркавате, веднаш да прекините операцијата и да ја вратите силите на почните позиции. Знаете вие, рече 12 државници ми се јавија, притисок, многу жртви имате таму. Отворањето на жарището во Кумановско отвори еден нов феномен, нова појава, нешто што ние до тогаш како искуство го немавме, тоа е исламскиот фундаментализм. По тоа ни тврдеа дека и тука е тоа работено од муџахидини. 30 до 40 милитанти беа во рамките на парамилитантите во Куманово, неколку мин од нив воопшто не беа од нашиот континент. За сите беше заедничка црта за тоа што припаѓаа на вахабитите. Ситуацијата на терен, како и обидите на меѓународните представници да најдат политичко решение за веќе разгореното војно клопче, резултираше со создавање на широка владина коалиција. По подолги дилеми и разногласија меѓу двете главни македонски партии, кој да го добие Министерството за внатрешни работи, кон средината на мај сите 4 партии се обединети во широка коалиција. Владата за спас на Македонија, како што се нарекуваше големата коалиција, требаше да биде еден сигнал дека ќе се движи кон мировни преговори. Георгиевски нема ниту легитимитет, ниту морално право да ја крои судбината на Република Македонија. Тој денес не само што не може да ја представува македонската страна, тој денес не може да представува било кого во Македонија, освен тесното и послушничко раководство на неговата партија. Штом толку сакате да учествувате во владата на господинот Георгиевски и штом толку инсистирате да учествувате во таа влада, во наредните неколку денови ве повикувам, дека ви ветувам дека ќе ве повикам на разговор за вашата идеја за широка коалиција. The whole international community was supportive of the Grand Coalition, but that was mostly Javier Solana. Една од опциите беше политичкиот диалог, кој се одвиваше под покровителство на председателот Борис Трајковски. Со денови, политичките лидери на четирите големи партии се собираа во собранието, но не се постигнуваше конкретен напредок.
во напорите да се најде решение, се одеше на средби со дипломатите во земјата. И веќе во тие мигови, меѓународната заедница со благи притисоци врз владата се обидува да ја наметне темата на мировни преговори наспроти вооружениот конфликт. За да се избегне притисокот од Скопје, протестите на раселените, лидерите заминуваат во Охрид со предходно постигната согласност за прекин на огнот. Но на ваквиот расплет предходеа неколку клучни моменти. Еден од нив беше Јарачиново. Се засилија притисоците врз владините представници. Дојде до еден сериозен момент кога меѓународната заедница почна да врши голем притисок врз владата и се пуштија шпекулации дека е можно да се изврши блокада на сите сметки на државата надворот, што ги имаме сметки во странски банки, нели, како држава. Во тој момент не фати така една непријатност, да не речам и паника. На почетокот од летото, во Призрен се подпишува Призренската декларација, која на Али Ахмети подоцна ќе му обезбеди лидерско место во албанскиот политички блок. Двајцата лидери на партиите на албанците во Македонија, Арбен Џафери и Имер Имери, кои заминуваат во Призрен на таа клучна средба со Ахмети на Косово, во Скопје се обвинети за директна соработка со бунтовниците. Во тие мигови, клучен играч станува Питер Фейт, именуван од генералниот секретар на НАТО, лордот Џорџ Робертсон, кој треба да го воспостави линкот со луѓето во униформи. Мораше да се направи таа декларација Призренска дека сите албански политички фактори така мислат и така ќе настапат. Затоа и дојде до тоа. The problem with the Prizren agreement was first of all that it dealt directly with the NLA. And by doing that, it legitimized the NLA as negotiators. And that was wrong. Значи, добивме една негативна позиција, една јака штаканица од страна на меѓународниот фактор. Меѓународната заедница успеа да инсталира своји луѓе во структурата на тогашната ОНА и да изврши директно политичко влијание на Ахмети. Ние бевме на мислење дека луѓе кои се фатили за оружје имаат политички барања. И наравно дека тука беше вклучен и господинот Сурои, кој како неутрален фактор обезбедуваше можност за комуникација измеѓу мене и господинот Ахмети. Па со наши коли до Приштина, контактиравме телефонски, на ова место сме, дојдете, и после продолжувавме понатаму. Подпиша политичка декларација со Али Ахмети, кој во тој момент дефинитивно иму го потврдија легитимитетот како некрунисан водач на вооружените групации кои действуваа во Република Македонија. Како дојде до ескалацијата на војната криза во Рачиново и на кој и на кого и зошто му одговараше војниот конфликт во 2001 година да дојдат самите рабови на Скопје или на најголемата македонска метропола, односно да биде претворен во една граѓанска војна и вистинска бирутизација на политичкиот процес во 2001 година. Кон средината на јуни, веќе почнува да се плетат тие приказни и шпекулации дека нешто се подготвува во Рачиново и дека реки на бегалци од Кумановско и Липковско почнува да доаѓат во селото, а во рамките на тие групи и одредени структури на УЧК. Така всушност започна конфликтот во Рачиново. Од денешна дистанца, тридневните случувања во ова место се доживуваат како некаков неуспех за да се оствари војна победа врз оние кои го зазедоа селото. Многу тешко е, али лошото кога ќе дојде, не те прашува. Беше познато, не беше непознато. Апсолутно. Тој да некој да рече дека ние са бајлето се пробудивме и видовме дека има групи кои во Рачиново, од Рачиново пукаат према градот или не знам што прават, ја лага. Тоа се знаеше. И тоа се правеше барем во периодот околу две недели. Тоа не е направено баш за една ноќ. Како да беше припремено тоа, затоа што бајги време имаше бегалци. Па реков дека од март месец веќе ние како да имаше некои сигнали дека... Не, Рачиново е лош потез на власта, една типична наша слика. Типична наша слика на војната. Рачиново е во тоа време го нареков, ако се сеќавате, Тројанскиот конј, кој постојано беше
на вратите на Троја и кој требаше да влезе во Скопје. Прв наш кикс, затоа што имаше податоци дека после сударот во, удирот во Кумановско, дека герилата се повлече во Рачина. Полицијата го предаде Рачина. Го напушти. Јас бев малку изненаден за Рачиново, бидејќи Рачиново од самиот почеток на Кумановската операција беше под блокада. 2-3 месеца пред тоа веќе имаше доста раселени луѓе тука. Фактично не можеш да знаеш кој е вклучен во УЧК или кој е обичен граѓанин. Петиот батальон влезел во Рачиново негде, сега баш точно негде во кај 10 јуни. Екриум батальон на 5 бригадски на трамвајот и цели над кој чуваште си батальони вдеќе се скапаскта и се веќе кој ќе ми фуд на Рачин ќе ми чен трате кумпе пунктеве туш 30 полиција с Цитет Македон. Тоа прашање треба да му го поставите на тогашниот министр за внатрешни. Они го напуштија Рачиново, знаја дека ќе им дојдат. Они може да направат заседи по сите позиции во Рачиново. Они го напуштија Рачиново. И од кога се гнездија, потоа правеа што? Притисок за иселување на сите и потоа обид за хрватски сценарија или вуковарски сценарија. Во Рачиново сите тие разбиени групи од Кумановска, од тоа е 113-та бригада, што ја знам како е вика, на некој начин се извлекоа, се повлекува во Рачиново и почна да претат дека ќе извршат напад на аеродромот. Дже ме пар кој ми фудне в шати на Рачин, каченен се камлан урд të прем, дитен е натен të понуот на Лагаме. Дже гјдо позицион ка пасен Лагамет. Ндърко, кеми пасале бункерат, мир të стификум. Пред конфликтот, 2-3 дена пред конфликтот, имавме околу 8000 бегалци. И Рачиново 10, значи околу 20000 бегалци веќе или овој жители Рачиново имаше. И ке ми пас 5 компании ме на батальонин е 5 бригада чине тренлет на тоа на Рачин. Ве штепит ку канчен уштарт ке ми дан ур че фортификуон ме зал апо ме ве јазоконишт форт. Како пратеник од таа средина имав обврска да воспоставам контакт со првите луѓе во Рачиново од она, односно УЧК. По кој ке ми филува, ке ми чену нафор декун на вјете Катару Штар. А таму мора да признаме дека беа само 64. Луѓе. И јас уште тогаш си размислува во себе како може во Рачиново да се инсталираат единици на УЧК, а се околу Рачиново е чисто, голо, како што знаеме. Рачиново беше нашата политичка точка од кај можевме да ги принудиме, да ја принудиме другата страна да седе на преговорачка маса. И тука се прави еден воен притисок со инфилтрација во Рачиново и закана за Скопје, за да се свести македонското раководство. И мислам оти тоа е благонаклоно испланирано и неслучено таму имало 13 или не, или 17 американски експерти. Ако таа 2001 година конфликтот од Рачиново се префрлеше 10 километри понатаму, кон центарот на Скопје, во делови кај што живеат заедно македонци и албанци, тогаш тој конфликт ќе прераснеше во вистинска граѓанска војна, која ќе беше многу тешко да биде контролирана. Затоа опасност од Рачиново токму се должи на тој факт дека многу малку или мал чекор фалеше од Скопје да стане Бејрут. Дури по неколку години, случувањата во Рачиново се доживуваат како македонска сага за нашиот неуспех во оружениот конфликт во 2001. Рачиново не беше победа спречена од странците. Мислам дека беше преексплозивна атмосферата за тоа да се соопшти тогаш во јавност. И на некој начин ние дозволивме
јавно се замисли дека тоа беше победа спречена од странците. Тоа беше Рачинов. Well, I once made a quip that the rebels took over Arecinovo quicker than it took us to pronounce the name of the village. It was very quick, and I think almost accidental. Neither the rebels nor the Macedonian security forces wanted Arecinovo to fall. Видете, Арачиново не треба да се прави некој фетиш или загонет како Арачиново. Јас на почетокот реков дека Арачиново не представуваше некоја стратегиска точка. Станува јасно дека кај македонскиот државен врв се јавуваат дилемите како да се интервенира во Арачиново. Ние во тоа време донесовме одлука државниот врв, кој претставувал Трајковски, да се действува заеднички за разбивање на терористичките банди во селото Арачиново. Беше договорено 200 најосвособени полицајци од елитните единици од Тигрите. Еве не уштарт, домаван не ситен Тигра, ти ке имаш имени Курт, и ке милион му афрон, да ке ми јан збрас па ни ко шум скурт. Онака како што почна да се води операцијата, апсолутно им одговараше на групата на командантот Ходжа и на сите оние кои беа припадници на она во Арачиново, затоа што се покажа жртвите од нивна страна беа минимални. Ке ми пас од дит, а то три дит бете штат млет плягост, е джаш дешмор, вет нумри, трегон се медвртет мројта качене не ефикасе. Од другата страна, волците, шкорпионите, со сето нивно формацијско вооружување, за да ги обезбедуваат и полека навлегувањето освојувањето на теренот во Арачиново биде брзо и ефикасно и се заврши во рок од 24 часа. Вистината за Арачиново е што прво планот да се направи масовна офанзива и масовно бомбардирање во првите неколку часа потврди. They killed quite a lot of cows, for example, they damaged a lot of buildings, but they didn't actually injure or kill a single one of those who were involved in the assault on the army itself. So беше конфузна ситуацијата со Арачиново поради одлуката, по моје мислење, бидејќи јас бев тогаш прилично во приказната од одолговлечувањето на удар од страна на армијата. За Арачиново се појавија две мислења, што тоа не е добро. Прво, дали обште да се тргне на Арачиново или да не се тргне? А ако се тргне, со кој интензитет да се тргне? Еден Раштимовен оркестар. Практично, онаа што се случи третиот ден, кога терористите го поставија белото знаме, да се случише првиот ден, ние ќе го имавме Арачиново според мојата проценка освоено уште првиот ден. Од тие причини јас изјавив дека ќе пиеме кафе во селото Арачиново, свесен дека оваа акција ќе се заврши онака како што е договорена кај врховниот командант на вооружените сили. Меѓутоа таму не сташу на урно, по нок моите ме арме пикафан. Но се случи во Арачиново да влезат македонските полицајци, да напредуваат, да стигнат до центарот на Арачиново, да го завземат Арачиново. Еве Такешли Бебешковски натко оне провети кампосни привилеј се качени допт секундо што. Па нашите сили веќе тој ден која прекината операцијата беа скоро во центарот на Арачиново. Новата џамија од западниот дел и од источниот дел веќе беа тука тенковите влезе. Слушните две приказни, македонски албанска или помене три приказни, две македонски и една албанска, за тоа што всушност се случуваше во Арачиново. Иако постојат повеќе сознание за нашите успеси во Арачиново, одредени анализи покажува дека македонските сили стигнале само до влезот од селото.
Разговарате со кого сакате од директните актери, полиција, војска, активен и резервен дел, ќе ви кажа дека никогаш, Сдружените сили никогаш не го помина игралиштата на ФК Шкендија, значи тоа не е ни она третина која ни е од пропагандистички причини од тој период, официјално ја сообштувавме дека е заземена. Никогаш. Значи тоа е самиот период во селото. Ве, кто дите не поробо БТМО и Ашпор, си ќе променете да ја фор стадиумет Рачинес, а те колидат в шатит Рачин ме в шатин Барниоц, ку на в шатин Барниоц јан шуминца кет Македон, популата аш Македоне. Војната акција по успешниот прв ден дојде негде до застој, некои куќи и места беа повторно изгубени, кај што беа на некој начин ослободени во текот на првата фаза од акцијата. И се виде дека тоа не може да се спроведе така брзо и така лесно и на таков начин. Ве атиен во луфтимет дрет по дрет без уштарве тон нјаси специјалет телит, едхе вет персонеш тели че ка морал нонстоп, пиес на та БТ, ошт лифту јо ме комсори, по ветен ме блинда ле ме танка че кан тенту та футен на Рачин. Дите не пар нукан па суксес. Бидејќи луѓето беа вкопани во подрумите на куќите и беа вкопани и околу, беа исклучително добро фортификациски втемелени. Значи не можам да видам како со таа стратегија која имавме во тој период можевме да го земеме селото. Ништо не најдовне. Ништо не најдовне. Ни една мина не најдовне. А не фортификации. Иако тоа ме поколеба, зедов ризик, али ништо не најдовне. Затоа велам дека тоа беше застрашувачки информации да не одврати од операцијата. Дикон ке ми пасен прафорсешт ничине дишка тон. Ушчим мијел, конзерва, медикаменте, ндоришме, но ка пас проблем. Нјашто ле ме арматим, пор ме арматим, но ке ми чеј на нач, ач шум, ке ми прагади дикон ниму им порпара грумулимин е ушчиме ватим шоте на Рачин. Селото Арачиново беше обколено од сите четири страни. Терористите нема ниту вода, ниту храна. Во селото се сеќавате дека смрдеата од стоката која беше останата во селото. Терористите можат уште еден, најмногу два дена да останат во селото Арачиново. Останува да виси во воздух, дали за време на најжестоките гранатирања на Арачиново, вооружените лица кои беа вкопани во подрумите, ставиле бели знамења за да побарат преки на огнот. А пилотите, од кој наредив да се прекине операцијата, ми известија дека виделе бели чаршави над куќите, на некои куќи во Арачиново. Која е таа логика, ако ние споро сме напредувале да видиме испиорени бели знамења што симболизираат предавање на терористите. Имавте видено бели знамења? Па може тоа на снимките да се види во тоа време. Тогаш командант Тоѓа беше многу нервозен и се гледаше таа нервоза и во неговите изјави и во контактите што јас ги имав. Та шкош ти тојш и сме кретари штетит број Страјковците да Георгиевските, Лјупче Георгиевските, не се несен Катарова, нук налет офанзивен комунт Ликовас, он е Сулјма и Шкупин. Инсистираше на еден начин или да се прекине со едно вакво гранатирање, или ќе превземеме акции во Скопје. Тие ке ја Рачиново проба да влезат во Скопје да направат граѓански нереди, улични борби, за да дојде на НАТО војската да има оправдание да дели, да го дели Скопје. Тука зелена линија да го спостави. I once heard Lord Robertson say that we would probably need about 20,000 NATO forces to control a possible civil war in Macedonia. Тоа он вика 20,000, јас читав 16,000 во Италија. Слушнете ги сите перипетии низ кои мора да се помине да се постигне тоа примирие или тој мир во Арачиново и клучното прашање дали во Арачиново беа најдени или беа скриени американски експерти и дали поради сето тоа американците и НАТО структурите де факто сака да дојде до мир или до примирие во Арачиново. Веќе на вториот ден од почетокот на бомбардирањето на Арачиново започнува силен меѓународен притисок за прекин на оружените дејствија.
дојде тогаш господинот Солана и буквално додека траеше, се сеќавам нашиот состанок во просторите Министерството за надворешни работи се слуша пукотниците од Арачиново пред се минофрлачите, дури артилеријата во еден момент која беше употребена, која беше сигнал да самиот Хавиер со Солана каже дека доволно беше. Овој Бучковски, Фрчковски ми кажува и Владо Поповски, дека Бучковски и одбуве наредбите на врховниот командант. Бучковски, односно владата која одолго влечуваше со акција. Она што се случи во Арачиново последните денови, тоа жестока артилериска акција, требаше да се случи првите денови. Веќе немаше цело население, веќе беше јасно и тогаш приказната ќе се развиеше друго. И така беше договорена операцијата. Од кружна основица, од сите страни да се отпочнат борбените дејства. Прво, со мал интензитет застрашување, а потоа како се развива борбните дејства со посилен интензитет. Демонстрирањето на сила немаше ефект и тоа можеше да трае со денови. Дури сега кога спомнам ова, едно од забелешките на Солана беше тогаш: не мислите веројатно трачиново да направите грозни, алодирајки на неефикасноста на руските армиски полициски сили при решавањето на проблемите во Чеченија во главниот град Грозни. Солана директно на председателот му даде 12 дена да го расчисти тоа. Они мора да го расчистат. Те не успеа да го расчистат, го изгубија времето нашите. И дури на крајот нешто 2 или 3 дена се обидува кога ги постигнаа практично ефектите на преговарање на селење на дел од герилата. Имаше некаква молкумна согласност од меѓународната заедница за тој чекор. Немаше некој така. Немаше страшен притисок. Тука се роди таа идеја одеднаш да имаме само 2 дена на располагање. Не ми беше јасно тоа зошто. Кој тоа го дал? Тоа веројатно знае Трајковски, јас не знам. Кој му дал време? 2 дена. Имаше и, знаете како, тоа беше Елвис Присли, не, ги викав јас и еден мој колега. 4 саата, например, 6 саата. Знаете што се случи таму? Бидејќи планот беше таков како што е, и од друга страна се не стигуваше тоа да се направи без жртви на наша страна, што не е возможно. По негде вториот ден, работата почна да добива поинакви димензии. Јас имав друга намера. Имав постепено, бидејќи не ми се исплати да имам собствени жртви, да освојам куќа по куќа во едно Арачиново, кој не представува ништо. Тие веројатно ќе беа фатени целосно, но ќе имаше и жртви на наша страна, тоа се укопани ситуации, морате да правите прилично жестоки обиди на чистење. Никој тоа не сакаше го прави. Типично македонска ситуација или македонско-албанска ситуација у Македонија. Во Арачиново, од околу 2000 објекти, околу 1200 се делумно или целосно оштетени. Тоа значи дека тоа село било предмет на сериозни напади. Меѓутоа, не на овој начин на кој би велам дека не може да се истера тие луѓе од таму. Ниту може да се зазема селото. Ние не моравме тоа да го дозволиме ако нашите беа спремни да влезат во селото. Нашите не беа спремни да гинат за селото. Така што тука американците всушност се јавија како општо решавачи на двата проблема. На проблема на сардисаните групи албански во селото и проблемот на нашиот отсутство на ризик да гинеме тамо, несакање да влагаме. За Арачиново не е толку во тоа дали едно село ќе паднеше повеќе или помалку, туку проблемот на Арачиново е што можевме да фатиме нели на лице место луѓе кои можеа, ако беа фатени живи, да ни ја решат целата криза пред целата меѓународна заедница. Мислам дека во Арачиново имаше странски платеници и структури кои ќе беше многу вредно за Македонија кој ги фатеше во таа ситуација. Тука нека да правиме пауза за реклами, останете со нас со втори дел на нашата емисија на тема Вистината за Арачиново. We'll be right back.
Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ. Денешна дистанца, ја се го поставам прашањето почитувани гледачи, дали таа 2001 година воопшто беше возможно да има победник во Рачиново и дали на големите сили им одговараше воопшто таа 2001 година дали македонската или дали албанската страна да биде победник во Рачиново. И до денешен ден, кога ќе се спомне Рачиново, постојат тие дилеми дали внатре во селото биле присутни американски генерали и инструктори. Она што од денешна дистанца станува јасно е тоа како се одвивала целата операција за извлекување на бунтовниците од селото. Останува да лепди во воздух дилемата, која била структурата на бунтовниците кои го зазедоа селото и за само неколку дена се вкопа во близина на куќите. Факт е дека во редовите на УЧК имаше странски платеници, некои ги нарекува американски војници или инструктори, некои англиски. Never. Never. Why? That's absolute nonsense. There was no special forces, no Americans, nobody other than the NLA there. Да бидам искрен, ние целата операција имаме снимено. И видео, со видео снимки. Бидејќи хотелот Белви е близу Рачиново, а и цело Рачиново се гледаше на монитор и све што се дешава. Дење. One of the units of the UCK had occupied the village of Arachinovo and had come very close to the capital, but also to the NATO lines of communication. The only people who were fighting in Arachinovo were NLA. Because Arachinovo, as you know, is dominating the airport. And the high road which leads from Serbia to Greece, and this is of a strategic interest to our NATO forces in Kosovo. So we had an interest to get them out of Arachinovo. По доваѓањето во Арачиново, кај што ја пративне, веднаш бараа од мене да се пролонгира времето на излекување не до 8, него после 8. Веднаш сфатив зошто. Да не би виделе кого и што ќе излекуваат и да не би ги снимиле нормално, пошто тие знаеа дека ние се тоа снимиме. But there was never a question of why should we have to. This is very bad propaganda. По сите проверки до кои јас можел да видам, сите извештаи кои јас можел да ги прочитам и од внатрешни извори и од надворешни, американски инструктори немаше во Рачиново. Значи, овие што ви ги спомням, 1-20 имаше еден холандјанец или луѓе кои се платеници, кои учествуваат за плата, учествуваат во Чеченија, во Афганистан, на Косово, секаде во Босна. Такви да, меѓутоа, тоа не се инструктори. После имаше 157, се чини. Цело Арашино. Со тие боси ние го прикривавме целото Арашино. Дикун кориметр хек пе арашина се мечен дичи на катарлот уштава сам кој тоот. Не беше командата вожа главниот од оваа операција, имаше други команданти.
Сите тие тајни преговори меѓу македонската страна и инструкторите на НАТО за излекување на терористите од Арачиново се водеа во хотелот Белви. Присутните во хотелот сведочат за напнати ситуации за време на тие преговори. Yes, I was in the Belvi. Во 1:15 сато ми се јави Трајковски и вика генерале да се прекинат борбените дејства, а вие да бидите у толку сато во хотел Белви. Таму ќе чуете. Разбирам. Атмосферата беше мачна. Имаше луѓе кои беа присутни во големата банкет сала на хотелот Белви, кои сметаа од македонскава страна дека тоа треба се расшисти, дека никакви странци не ни се потребни. Во Белви, кога дојдов, видов сите структури на дипломатските представништва во Македонија. Беа присутни. А од нашите, Бучковски министрот, Любе Бошковски, јас, онда, Пендаровски и советникот за национална безбедност на председателот Димитров. At the beginning, when we went into the Bellevue for the first time, and we came across Interior Minister Boshkovsky, General Petrovsky, there was a very difficult meeting. Во структурите на полицијата и на војската кои беа присутни тука, посебно во структурите на македонската полиција, имаше луѓе кои сметаа дека не треба воопшто да се преговара. Minister Boshkovsky didn't want to accept it. He tried to rewrite the agreement. And we had to tell him, you know, your boss, your prime minister has agreed it. And in the end it was General Petrovsky who took him aside and said and had a word and he came back and it was sorted, but it was very tense. Бошковски реагираше малку оштро. Главниот преговарач од страната на странците беше Питер Фейт со својата екипа и константно се гледаше на картите каде се чии позиции. I mean, it was a very sensitive operation and it was based on information that we had received from Mr. Ahmeti. You must imagine that there were about 300 fighters who had to be disarmed before they would leave the village. Господинот Питер Фейт, како што седна и веднаш настапи со некој план за излекување на терористите од Арачиново за Косово. Питер Фейт е човек кој заедно со Сали Ахмети, доколку имаме вистински суд за воени злосторства, се стави на листата на воени злосторства. Мистер Фейт, at Macedonian government request, went to Shipkovica, said to Ali Ekmeti, can you get these people out? And Ekmeti agreed. My first meeting in Shipkovica I will not easily forget because there was a bombardment going on by the Macedonian army from the air. Нено неговото движење не беше тајна, се знаеше кога заминува најчесто во Шипковица или кога оди во Призрен, истите тури кои ги правеше и тогашниот амбасадор Райф не беа тајни за нашите служби. Mr. Fyth went back to the government and said, that's it. Ali Ekmeti has agreed that they will pull their guerrillas out. They'll leave with their weapons because they've not been defeated. И оние прашања зошто се публикуваат со оружје и така, затоа што тоа беше договор. Тие не се чувствува и не беа реално во тој момент поразена страна. First of all, I had to convince the military and police commanders that this was the right thing to do and that this was agreed with the president. I must say there was a bit of discussion about that, let me put it this way. And some of the ministers didn't agree with this. I think they were not very, very happy about this. Edhe më lajmëruan mua prej Sotri Ali Ahmeti, më thot se do të vinë disa një delegacioni NATO-s, do të bisedojnë me to se lufta ka përfundu. First of all, entered into the village when the ceasefire was locally agreed. We had to drive through the ethnic Albanian front line defending the village, meet with the local commander, explain to him the plans which I had thought he had already been informed about by Mr. Ahmeti's headquarters.
Çka ka qenë më çesharake se kur atë ditë kur erdhi Peter Feti, u takum edhe ai të para në gjatë që më pyet, më thotë se ku janë forcat e Maqedonisë, Lubi Boshkovci, si thotë se ai u fut një pjesë Haraçinës e ka marrë. Tell him to bring all his fighters on the main street and to cooperate with the means of transport that we would make available. Të nuk më kujtohet atë proletarit apo çfarë autobuza, dhe nuk pranova që të futen ushtarët e mi në të futen në ato autobuza për më tërhek për fshatin në Gushtak, për asije se nuk ishë mi kohë të kontrollojmë ato autobuza ketë ndoj eksploziv apo diçka tjetër, për çështje sigurie për ushtarët e tonë, edhe kërkum dy mënyra. Nekoj etnički Makedonci koji trebaše da bidat, koji bija prvično predvideni да бидат возачи на некој од автобусите, одбија од безбедносни причини, од причини на лична небезбедност да го направат тоа, па се бара албанци. Ние имавме, јас бев во хотелот Пелови негде во Зори, 4 сабајле тој ден, која целата работа, и останав до крајот. Имавме огромен проблем од каде да најдеме транспорт. We laid on buses. The buses, drivers wouldn't operate them. We then had to get military ones. I was phoned up at my home in order to get the permission to do that. Јас лично зборев два пати по мобилен со Робертсон, истиот ден од хотелот Белви, за да барам помош со транспортот. И тогаш американците се согласија да обезбедат транспорт. Чудно ми беше од кога се прифати таа одлука, за 15 минути се створија и автобуси, што потоа пред тоа беше проблем, и автобуси, и сили за обезбедување од НАТО и све друго. So you have these photos of American soldiers standing by and putting people in a bus. These were no spies or something like that. This was there were KFOR troops putting these guys into buses and to evacuate them, to bring them away, take them away. И вие кога се сеќавате дека таму имаше специјални возила кои ги извлекува терористите од Тарачинова. А јас сум видел некои снимки, идентификацијата не можевме до ден денеска да ја направат. Силни беа македонските фрустрации после тоа што се случи во Рачиново и после најавите за подпишување на рамковен мировен договор. Некаде веднаш после Рачиново има масовно собирање на македонците пред македонското собрание, влагање во кабинетите на Борис Рајковски и многумина во Македонија и тогаш и денес тоа го смета како обид за пуч во рамки на Република Македонија. Иако може би помалку срамежливо, се наметнува впечатокот и на двете страни, и на македонската и на албанската, како да им олесна, бидејќи случајот Рачиново се реши на тој начин со извлекување на бунтовниците од целото во Правецко Никуштак. Од кога Рачиново заврши, а заврши со изблици на огромни македонски фрустрации, пред македонските политичари остана потешкиот дел од работата. Како на македонските граѓани да им ја соопштат вистината за Рачиново? Ја мислам дека беше тоа класичен обид за пуч и... Тешко е тоа да се речи пуч, меѓутоа, ако таа маса предеше преку Вардар, може се да се изроди до некои потешки последици. Таа ситуација и излезе делумно од контрола, бидејќи луѓето дел од нив влегува во зградата и го искрши инвентарот, влегува во кабинетот, неколку простори беа комплетно руинирани. Реално е нешто друго, дека таму ни се случи спонтаност, таму ни се случи гневот, таму ни се случи оно исти гнев кој јас и денес го носам во мене. Во таа група луѓе, во тој неколку илјаден народ, имаше многу од нив беа со оружје, многу луѓе од резервистите дојдоа со она оружје што го должија тука. Беше сериозно. Беше сериозно. Тоа било најцрно за Македонија, морам тоа да кажам, да. Па, како немаше вооружани, па видите да дел беа од припадниците на безбедните сили инволвирани во тоа. Па чак се појави и питомците од Војна Академија. Иако ме обвинуваат дека дури сум бил организатор на тие протести, ја бев единствениот политичар и министер во тоа време кој излезе со народот. Народот кој го гази автомобилот од полицијата, мислејќи дека е од господинот Рајковски, блиндиран,
која дојдува луѓето овде, не, тоа беше спонтанна реакција на луѓето. Тоа што не знаеме кој беше позагрозен, дали беше Трајковски, дали беше владата, дали ете тоа што Любе отиде да ги смирува луѓето, го маваа со шишиња. Мисеува Кецковски. Во сета таа гужва. Вика господине генерале, треба врховниот команд да сместиме на командно место. Јас знам дека Трајковски беше тогаш ужасно уплашен и знам дека се лутеше на владата, меѓутоа таа маса никој не можеше да ја сопре. А плюс тоа што доваѓа групи од надворешноста од Република Македонија, па ме спречувани да не влезат во Скопје. Кога ќе го вратам назад филмот и начинот на кој беше излекуван председател Трајковски, начинот на кој се најдовме половина час по инцидентот во неговиот кабинет во касарната Илинден, недостапноста цела вечер на тогашниот министер за внатрешни работи, срамежливото појавување само на Љупчо Ѓоргиевски, повлекувањето, оставаше многу сомнеш. Тоа беше завршницата на нашата Рачиновска сага, со еден горшлив вкус во устата. Во изминатите години, а веројатно и понатаму, ќе се соочуваме со две крајности. Дека некој не спречил да ги поразиме албанските бунтовници, но и дека се соочивме со нашата јаловост во текот на тој конфликт. Така, досието за настаните во Рачиново се уште не е докрај затворено. Се уште постојат тие дилеми за некоординираноста на безбедносните сили, за меѓународната позиција во тој настан. Фактите зборуваат дека на само три недели по случувањата во Рачиново беше подпишан рамковниот договор, со кој се спречи мощното ширење на конфликтот и се гарантира правата на албанците. И секако, ниту денес не се докре затворени сите приказни за негативниот багаж на ова село. Вистината за Рачиново допрва ке треба докре да биде откриена. Ово беше мисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вечерва можете да проследите петото и последно продолжение на нашето телевизиско досие или серијал «Како се раѓаше македонската држава» на тема «Вистината за Рачиново». Ние се гледаме идниот вторник во истото ова време со нашата емисија на тема «Дали егиците владаат во Република Македонија». Пријатно вечер!